вечера от студиото във Вашингтон, ова е гласът на Америка на Македонски. Аз съм Юлия Вилковска. Во своят първ говор пред обата дома на Конгресът, председателът Барак Обама категоричен. И покрай слабата економия, Америка ќе се обнови и ќе биде посилна од предходно. Американското општество може би ослабено, само довербата е разнишана. Меѓутоа, секој американец треба да знае дека Соединетите Американски држави ќе излезат посилни од било кога порано. Порача во својот говор до нацијата американскиот претседател Барак Обама. Инаку неговиот говор беше проследен со големо внимание поради актуелните економски прашања кои представуваат загриженост за секој американец, уште на самиот почеток од неговиот прв мандат. The President of the United States. Во првото обраќање во Конгресот пред полн состав, претседателот Обама ги повика американците да ја преземат одговорноста за иднината во свои раце. Американците мора да осознаат како Соединетите Американски држави западнаа во економска криза, со цел да бидат во можност да и помогнат на земјата да излезе од тешката ситуација. Now is for this country to pull together, confront boldly the challenges we face and take responsibility for our future once more. Ќе сториме се што можеме да го намалиме дефицитот на нацијата, истакна Обама во еден од најамбициозните говори на еден американски претседател кој пред себе го има предизвикот за заздравување на најголемата економска сила во светот. Претседателот Обама порача дека владата ќе стори се што е во нејзина моќ да го спречи слободниот пат на економијата и да понуди излез од рецесијата. We have lived through an era where too often short-term gains were prized over long-term prosperity. Иако беше забележително дека надворешно политичките теми беа запоставени, веројатно поради најавата следните неколку денови да одржи нов говор посветен на ирачката војна, претседателот Обама рече дека за прв пат во буџетот ќе бидат вклучени целосни трошоци за борбите во Ирак и во Афганистан. And for the first time that includes the full cost of fighting in Iraq and Afghanistan. For 7 years we've been a nation at war, no longer will we hide its price. Согласно традицијата, реакцијата на обраќањето на претседателот Обама од редовите на републиканците го пренесе гувернерот на Луизијана Боби Джиндал, кој рече дека неговата партија е подготвена да работи со претседателот. Джиндал оцени дека секој, независно од политичката ориентација, сака опоравување на американската економија и просперитет на нацијата, но додаде дека републиканците имаат одговорност да бидат отворени и да понудат подобри идеи за иднината. Иако обраќањето на американскиот претседател Барак Обама не представуваше официјално обраќање за состојбата на нацијата, кој ќе уследи дури по една година, сепак поради тежината и актуелната економска криза и рецесија во која се наоѓаат Соединетите Американски држави, ја имаше тежината на годишно обраќање до нацијата. Јане Бојаджиевски, Глас на Америка на Македонски, Вашингтон. Турски патнички авион се урна при обидот за слетување на аеродромот Шипол во Амстердам. 9 лица загинале, а 50 други се повредени, од кои околу половина посериозно. Боингот 737 на Turkish Airlines приоривањето се прекршил на три дела. Несреќата се случила на околу 500 метри од пистата за слетување, а во моментот имало слаба магла. Авионот утрово полетал од Истанбул. Севернокорејските државни медиуми јавуваат дека председателот Ким Јонг Ил го посетил местото од каде земјата се подготвува да лансира ракета. Лансирањето предизвика меѓународна загриженост. Пјонгјанг вчера соопшти дека ќе лансира експериментален сателит за комуникација во покрајната Хамкјонг. САД, Франција и голем број азиски земји веруваат дека лансирањето представува тест за капацитетот на проектил со долг домет. Портпаролот на американскиот State Department Роберт Вуд изјави дека со резолуција на Советот за безбедност на Обединетите нации, на Пјонгјанг му е забрането да преземе активности поврзани со балистички проектили. Бројот на американците кои губат своите работни места и натаму расте, но со потребата од нови работни места расте и потребата од програми за преквалификување со цел да се остане конкурентен во вакви услови. Овие студенти сакаат да станат банкарски професионалци. Запишани се на 6-неделен курс што го организира Goodwill Industries во Арлингтон, Вирџинија.
Ова е симулација на банкарска експозитура во училница и тие тука се здобиваат со знаење за работа на банкарски шалтер. Мириам Зајнап од Пакистан дошла во САД пред 2 години. Има завршено коледж. I need someone who can polish my skills. Ми требаше вештина за вршење на оваа работа. Откако дојдов во Goodwill, ми се подобри самодовербата и се здобив со способноста што ја немав. И покрај големите отпуштања во финансискиот сектор, аналитичарите велат дека банките се уште вработуваат лица за работа на шалтери кои на клиентите им пружаат услуги и го продаваат својот производ. What your expectations are, for example. Мислам дека е важно да кажете што очекувате. Ако, на пример, сакате да заработувате 13 долари на час, а кажете дека би се согласиле на 10, само да дојдете до интервју за работа, тоа нема да ви користи. Тренерот Девид Аморосо вели дека за разлика од изминатите години, неговите студенти мора да бидат поподготвени кога бараат работа. Гледам дека треба повеќе да се работи на развивање способности за интервју. Студентите треба повеќе да истражуваат за да дознаат за банката каде се пријавуваат, за навистина да бидат конкурентни на овој пазар. Последниве 4 години, Goodwill обучил повеќе од 200 лица за банкарска работа со голема стапка на вработување на обучените. Подпредседателот на Goodwill, Колен Палета, вели. Денешната економска клима прави услужните дејности да се на цена. Очекувам повеќе луѓе да се вртат кон ваква кариера, зашто ке треба и повеќе обука. И покрај тешката ситуација со вработувањето, овие студенти се оптимисти дека го добиваат тоа што им е потребно за да успеат. Амна Салех е една од примерите кои даваат надеж. Дошла од Суден пред околу 3 години. Ја завршила обуката и веќе работи на шалтер во банка. Вели, научила многу за кратко време. Тоа се за денеска, ова беше гласот на Америка на македонски и ТВ журналот News Flash. Јас сум Јулија Вилковска. Ви благодарам на вниманието, пријатна вечер и догледање до утре.